Рабиндранат Тагоре. Градинар. Песна 81-ва. Што тоа толку глуво ми шепотиш на ушите? О, смрт, смрт моја! Кога навечер цвеќето ќе клапне и стоката се враќа во своите арови, крадешкум ми приоѓаш и ми шепотиш зборови што не ги разбирам. Мораш ли така да ме просиш и вабиш, со опоен отров на успивен шепот и со илјада бакнежи, о смрт, моја смрт? Зарем нема да има горди свечености за нашата свадба? Нема ли да ги оплетиш со венци своите темни кадрави плетенки? Зарем нема никој што ќе го понесе бајракот пред тебе? И нема ли ноќта да се запали од твоите црвени пламења? О смрт, моја смрт! Дојди со своите школќи и засвири ми во будната ноќ. Загрни ме со пурпурен плашт, фати ме за рака и поведи ме. Пред вратата нека ме чека твојата кола со твоите нестрпливи коњи во врисок. Подигни го својот превез и дрско погледни ме во очите. О смрт, смрт моја! Песна 82-ра. Ноќеска ќе го играме орото на смртта, јас и мојата невеста. Ноќта е црна, по небото пловат самоволни облаци, морските бранови беснеат. Ги оставивме пердувите на своите соништа, ја оставивме вратата и излеговме, јас и мојата невеста. Седиме на лулката и дивите ветрови не шибаат в грб. Невестата моја трепери од страв и радост, трепери и се припива до моите гради. Долго и служев во љубовта. И подготвив легло од цвеќиња, ја затворив вратата за да ја отргнам грубата светлост од очите. Нежно ја љубев во устата и благо и шепотев на увото, додека напола не се онесвести од копнеж. Се изгуби во бескрајната магла на опојната сласт. Не одговараше на мојот допир. Моите песни не можеа да ја разбудат. Ноќеска од пустината до нас допре довикот на бурата. Мојата невеста затрепери и стана. Ме фати за рака и излезе. Косата и летна на ветрот, велот и се лелее и венецот и трепери на градите. Ударот на смртта ја крена во живот. Ние сме лице до лице, срце до срце, јас и мојата невеста. Песна 83-та. Таа живееше кај могилите на крајот од пченкарното поле, во близина на изворот, кој истечува низ насмеани потоци преку свечените сенки на старите дрвја. Жените доаѓаат тука да ги наполнат своите стомни, а патниците да се одморат и да поразговараат. Таа секој ден работеше и сонуваше тука, придружувана од гргорењето на потокот. Една вечер, од планината покриена со облаци, се спушти туѓоземјанин. Кадриците на косата му беа замрсени како сонливи змии. Ние го прашавме зачудено: „Кој си?“ Но тој не одговори. Седна покрај гргорливиот поток и немо гледаше накај колибата во која живееше таа. Срцата ни трепереа од страв и ние се вративме дома кога падна ноќта. Изутрината, кога жените дојдоа на изворот во ладовината на деодарот, вратата на нејзината колиба ја најдоа отворена и нејзиниот глас беше отишол, а каде беше нејзиното насмеано лице? На земјата лежеше празна стомна, а кандилото во аголот беше догорело. Никој не знаеше каде избегала таа пред зората, а и туѓоземјанинот го немаше никаде. Во месец мај сонцето печеше и снегот окопне, а ние седевме крај изворот и плачевме. Се чудевме во своите мисли. Има ли таму каде што отиде извори од кои би можела да си ја наполни стомната во врелите жедни денови? И ние се запрашавме со страв: има ли земја зад овие могили каде што живееме? Беше летна ноќ. Од кај југ дувкаше ветре, а јас седев во нејзината напуштена соба, каде светилото стоеше сѐ уште незапалено. Кога одненадеж могилите исчезнаа од пред моите очи, како некој да ја тргнал завесата. Ах, тоа е таа што доаѓа. Како си, дете мое? Среќна ли си? Но каде ќе преноќиш под отворено небо? Оф, тука го нема нашиот извор да ти ја изгасне жетта. Овде е истото небо, рече таа, само ослободено од сите могили што го стеснуваат. Тоа е истиот поток што стана набујана река, иста земја проширена во рамница. Сè е тука, воздивнав јас, само нас не нема. Таа се насмевна тажно и рече: Вие сте во моето срце. Јас се разбудив и го слушнав жуберкањето на реката и шумолењето на деодарот во ноќта. Песна 84. Преку зелените и жолти оризови полиња летаат сенките на есенските облаци, подгонети од сонцето во трчање. Пчелите забораваат да го сркаат својот мед, пијани од светлост се тетерават и лудо зузукаат. Патките на речните острови квакаат од радост без никаков повод. Браќа, утрово никого не пуштајте дома, никого не пуштајте на работа. Да појдеме да го освоиме небото на јуриш и да го опљачкаме просторот трчајќи. Во воздухот лебдее смеа како пена над бранот. Браќа, да го алосаме своето утро во бескорисни песни. Песна 85. Кој си ти, читателе, кој што по едно столетие ќе ги читаш моите песни? Не можам да ти испратам ни еден цвет од ова пролетно богатство, ни една лента злато од овие облаци горе. Отвори ја својата врата и гледај во далечината. Во својата цветна градина собирај миризливи спомени на минатите цвеќиња од пред 100 години. Во радоста на своето срце да ја почувствуваш живата радост што пееше во едно пролетно утро, испраќајќи го својот весел глас преку 100 години.